Сите партии во Косовскиот парламент, освен Српската листа, одобрија 3 предлог закони за проширување на мандатот на косовските безбедносни сили. Парламентот всушност гласаше да ги прифати предлозите на владата и да ги упатни на комисиска расправа, пошто пратениците ќе гласаат за овие закони. Премиерот Рамош Харадинај рече дека тоа е нешто што се прави за сите граѓани на Косово. Ju siguroj që një Kosovë sigurt gjithë kanë arsye me u nditë sigurt edhe komunitetet, gjitha komunitetet, pra kjo është e vërtet një punë që bëhet për gjithë qytetarët e vendit. Од друга страна, на ваквиот потек на Приштина во Белград беше оценет како закана за мирот и опасност за Србија и србите. Шефот на канцеларијата на српската влада за Косово и Метохија, Марко Ѓурич, пак рече дека Србија бара и очекува остри реакции од меѓународната заедница. Uvod u stvaranje takozvane vojske lažne države nezavisnog Kosova može da ima nesagledive posledice bezbednost u regionu i mi zahtevamo i očekujemo oštru reakciju međunarodne zajednice. Предходно, председателот на Србија Александар Вучич изјави дека можното формирање косовска армија, како и евентуалното заминување на УНМИК, не и оставана на Србија никаков друг избор од заштита на својот народ. Odlazak UNMIK-a kao i formiranje kosovske vojske dovelo Srbiju u užasno tešku poziciju. Užasno tešku poziciju u kojoj mi više nemamo ni izbora, ni pravo da bilo šta biramo ili pravo da bilo šta drugo učinimo, sem da štitimo svoju zemlju i svoj narod. Вучич не прецизираше каква акција би можела Србија да преземе на Косово, кое прогласи независност во 2008 година. Sve što hoće u svetu.